По завршената прва фаза од третманот против комарците во општина Кочани, на ред е комплетирањето на втората. Со оглед што наездата од комарци вообичаено се засилува во средината на јули, оваа фаза од праскањето ќе се реализира токму во текот на идната недела. Од општина Кочани веќе доставија писмено известување со кое ги информираат граѓаните дека в среда на 10 јули во периодот од 4 до 8 часот изутрина стручни екипи ќе спроведат авионско третирање против комарците. При тоа ќе се користи досегашното еколошко заштитно средство, таканаречен широкопојасен инсектицид под називот Ауродил Супер ПБ. За него е добиено одобрението од Бирото за лекови на Република Македонија. Со третирањето во втората фаза ќе бидат опфатени површините во градското подрачје на Кочани, како и поголемиот дел од низинските села. Вкупната површина на која е планирано да се прска изнесува околу 1500 хектари, односно на истата територија на која се изведе и првата фаза од авионскиот третман. Без оглед што препаратот со кој ќе се прска не е опасен за другите инсекти, сепак од општината упатуваат повик до граѓаните кои одгледуваат пчели да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Доколку временските услови бидат неповолни, односно ако врне дожд или дува силен ветер, тогаш авионското третирање ќе се одложи за следниот ден.